Вие велите, той ще взима 12 и 500 доди на 18. Да. Той ще взима 18, на колко ки оди? На 21. Да, има 3 и половина, ги получваме на 21 ки оди. И плюс процентуалното. Праведно ли е то? Австралия, оставете я на страна. Австралия е далеко. Ама не зборувайте за Австралия овде. Сега сме во Северна Македония. По Северна Македония сме. Вие сте живеели, сте работели и сте остварили право некой во Република Македония. По момента сме Северна Македония. Дали е праведно некой, що взимал 16, 17 да си седначи со некој што взимал 12 и 500. И аз барањата ке ви ги примам, ке ги архивираме, ке ги примам, ке ги разгледаме и во секторот и на влада. Меѓутоа, кажете ми дали е праведно? Јас само да кажам нешто. Солидарно. Солидарно. Овој сите пензионери солидарно идеме.